Досега најмасовна посета имаше денес на одбележувањето на Денот на Светите браќа Кирил и Методи во истоимената црква во штипската населба Баби. Верници овде имаше и од други општини, а црковниот одбор подготви соодветна програма. Еве, како што гледате, денеска за нас оваа црква е голем празник, голема свеченост. Најпрво, како што го поставивме минатата недела крстот на црквата, дојдовме до кровот и гледате самите денеска дека имаме голема посетеност, која се надаме веќе од следните години дека ќе имаме и некои спонзори, да можеме и натаму да продолжиме со работа со црквата, да биде стварно еден убава црква во нашата населба. Иако црквата е сѐ уште во градба, таа со години наназад се посетува во сѐ поголем број. Супер беше, со музика, со ручоци, со орар, народ да се дружи, да се извиде на овакви прослави и така. Дружењето е многу битно за Да се поштуваат овие традиции. Секако, секако треба традициите да се продолжат и за помладите и ние постарите покрај нив да се дружиме. Певачка чекаме ќе дојде. И тоа. Така, треба ли да се продолжува традиција да си се славе празник? Па, додека сме живи, ќе онадуваме. Колку можеме, младите, на вас останува натака. Секоја година доаѓаме. Како ви се допаѓа? Убаво, сѐ убаво, народ, музика, ручоци дават. Треба ли да се поштува традицијата и Треба да се поштува. Поштуваме ја традицијата. Годинешното одбележување, освен верски, имаше и забавен дел, кој беше исполнет со гостување на Сузана Гавазова.